Здраво, јас сум Лара Милошевска, ученик во седмо одделение во Основното општинско училиште „Браќа Миладиновци“ во Пробиштип. И денес сакам да ви ја претставам книгата „Волшебен распуст“ од Инџинио Страфи. Додека самовилата Блум е на одмор во нејзиниот дом во Гарденија, таа многу сака да воспостави контакт со нејзините пријателки, но тоа не може да се случи, бидејќи тие живеат во различни димензии. Накратко по започнувањето на летниот распуст, таа запознава една посебна личност која ѝ подарува еден посебен подарок, а и преку тој подарок може да воспостави контакт преку различни димензии. Таа е многу среќна затоа што таа може да го помине нејзиниот летен распуст со нејзините пријателки и заедно да поминуваат низ многу авантури, како што и досега правеа во академијата, каде што тие заедно учат и се справуваат против злобните сили на лошите самовили Трикс. А ако сакате да дознаете од кого е тој волшебен подарок и која личност ја подарил на Блум, прочитајте ја книгата „Волшебен распуст“ од Инџинио Страфи.